Се зголемува интересот за пчеларство во регионот. За 5 години бројот на пчелни семејства се зголемил двојно, од 6700 на 11 200. И тоа е добро, не е добро само за пчеларството, добро е и за општиот амбиент, бидејќи пчелата, ја не знам колку е запознаени, изгледа дека малце нашите земјоделци запознаени, дека ги зголемува приносите до неколку пати за многу земјоделски култури, поготово за овошките. И можам да кажам дека во Америка пчеларите повеќе не живеат воопшто од пчелните производи, туку живеат од тоа што ги рентаат своите пчели, да ги поставуваат на големите плантажи на бадеми, претежно во Америка, а и на многу други култури. Пчеларството е позитивна, но и доходовна гранка. Во добра година од едно пчелно семејство се добиваат и до 20 до 25 килограми мед, што со моменталната цена од 400 денари за килограм е приход од 8 до 10.000 денари. Дополнително, државата со по 600 денари го субвенционира секое пчелно семејство. Сепак, приходот варира од година во година и е тесно поврзан со временските услови. Какви се очекувањата за годинава? Па да се надеваме на најдобро. За сега зимата не беше лоша. Има доста врнежи, што е исто така поволно, значи се надеваме дека ќе израснат овие билките што се како растенија ниски, значи едногодишни во поглед на детелина, на глушина, на не знам, тие едногодишни билки во принцип. Поволна е климата, тие се многу добри за развојот на пчелното семејство, така да го дочекаме после главната паша, да дочекаме со развиени семејства. Нова шанса за пчеларите е вадењето на таканаречениот пчелин отров, кој е исклучително баран од страна на светските фармацевтски куќи. Prikupljanjem pčelinjeg otrova bavimo se 10 godina za farmaceutske kuće širom. Веќе 10 години собираме пчелин отров за фармацевските куќи во САД, а од неодамна интерес има и во Западна Европа. Собирањето на пчелин отров е доходовна дејност и може да го компензира падот на производството на мед со кое се соочуваме последните години. На овој начин може да се обезбеди пристоен живот за пчеларите. Od čega pčelari mogu da pristojno žive. Досега во Македонија нема ниту еден пчелар кој се занимава со вадење на пчелин отров. На ниво на Балкан ги има само 10. Најмногу оваа дејност е развиена во Босна и Херцеговина, каде пчелин отров се вади од околу 700 кошници.